По повод 13 ноември, денот на ослободувањето на Скопје, Дирекцијата за култура и уметност на Скопје, во рамките на мултимедијалната манифестација Денови на Европско Скопје, која ќе се одржи од 4 до 7 ноември оваа година, во соработка со Министерството за култура на Република Македонија и Градот Скопје, распишува конкурс за новинарски есеи на тема Визија за Европско Скопје. Авторските есеи треба да содржат проблемски, рефлексивни и визионерски аспекти за градот и да ја афирмираат определбата за Европско Скопје, без дневно политички конотации. Пристигнатите творби ќе конкурираат за три награди. Првата е лаптоп, втората е iPhone и третата е Android телефонски апарат. На конкурсот своите есеи може да ги пријават новинари на медиумите кои се ангажирани во новинарството и секој автор може да учествува само со по еден есеј. Краен рок за испраќање на есеите е 31 октомври 2018 година. Наградите кои ќе ги изгласа тричлена комисија на конкурсот ќе бидат врачени на 6 ноември 2018 година. Проектот е поддржан од делегацијата на Европската Унија.